Благодарам, почитувани колеги, почитувани граѓани. Со ребалансот на буџетот кој е предмет на дискусија, има ревидирање на економскиот раст од 3,2% на 2,8% или намалување на растот на економијата до крајот на годината од првичната проекција. Министерот во експозето во однос на ребалансот на буџетот и причините за првично проектираниот економски раст за 2018 година и сегашното одстапување од таа проекција не беше многу прецизен за тоа кои се причините за неостварување на тој економски раст, односно каде е потфрлено и зошто од страна на Меѓународниот монетарен фонд и Светската банка економскиот раст е ревидиран многу надоле, односно на ниво од 1,6% за 2018 година, што е на многу пониско ниво од сегашната проекција која е 2,8%. Но за многу кратко време, за отприлика 2 месеци од сега или до крајот на календарската година, имам уште малку време и ќе видиме и ќе дознаеме кој бил во право, дали Светска банка, Меѓународниот монетарен фонд или пак владата, меѓутоа Светска банка ретко кога греши. Овој раст на економијата од 2,8% за 2018 година се очекува пред се од растот на индустријското производство и од растот на извозот, од одличното работење на тирзовите, како и од зголемената потрошувачка. И како што кажа министерот, бројот на странските директни инвестиции во 2018 година во споредба со 2017 година е зголемен за 52%, меѓутоа не кажа дека тоа зголемување на странските директни инвестиции е резултат на реинвестираната добивка на веќе постоечките странски инвестиции во Република Македонија, кои се заслуга на доброто работење или сработена работа од страна на владата, на ВМРО ДПМН и сите промотивни кампањи кои што ги водеше, а кои што беа доста критикувани во минатото. Почитувани, секој лаик знае дека економскиот раст на една држава најмногу зависи од реализацијата на капиталните инвестиции. Недозволиво е реализацијата на капиталните инвестиции за 9 месеци да биде на ниво од 24,7%. Недозволиво е да има пад на градежништвото од 30% и овие катастрофални резултати се должат пред се на лошите економски политики на владата, и една влада која што е неспособна да реализира проекти, подобро е да им ги остави парите на располагање на фирмите и на граѓаните, одошто да им ги одзема, а потоа да не знае како да работи со нив. Владата најавуваше дека ќе има засилена динамика на реализација на капиталните проекти и тоа во последните 2 квартала, но со ребалансот се крата дури 91 милион евра од оваа ставка, односно скратени се средствата за изградба на гасоводот и за новиот клинички центар, за кој што очигледно е дека оваа влада нема намера некогаш и да го изгради. Да заклучам во однос на капиталните инвестиции, значи ако за 9 месеци се потрошени само 107 милиони евра од предвидените средства 400 милиони евра, сега за само 2 месеци треба да се потрошат околу 200 милиони евра, што е некако тешко остварливо следејќи ја динамиката на работа, но времето ќе
покаже многу брзо кој е во право. Со ребалансот на буџетот се предвидени 3 милиарди денари за финансиска поддршка на општините, со што ќе бидат платени нешто повеќе од половината од пријавените неплатени обврски. Парите се неповратни, а се со цел да се зајакне финансискиот капацитет на општините, како што вели министерот, за сервисирање на долговите и раздолжување кон стопанството. Инаку вкупниот долг на општините е во висина од околу 5,5 милиарди денари, а рекордери во долговите се општините Охрид, Тетово, Куманово и Каркош. Многу експерти критикуваат и велат дека вакво покривање на долговите на неодговорни градоначалници без повикување на одговорност води кон еродирање на правната држава. Бидејќи времето не дозволува многу за дискусија по однос на ребалансот од сите области, јас би сакала малку да се задржам на ребалансот на буџетот на Министерството за здравство. Значи, кратењето на средствата од буџетот на Министерството за здравство не зборува за грижата на оваа влада за здравјето на граѓаните, а за грижата кон докторите, кон сестрите и останатите здравствени работници и да не зборувам. Нема и че нема ништо, почитувани колеги, доктори, од бетените 100.000 денари плата, сигурно дека тоа веќе е очигледно и за вас. Оваа влада крати финансиски средства таму каде што е најкритично, таму каде што се најпотребни во здравството. За оваа година и половина оваа влада успех има само во договори во 4 очи и местење на тендери, меѓутоа не и во подобрување на состојбата во здравството. Со ребалансот се кратат пари за рана детекција на малигни заболувања, а се кратат и средства за едукација на докторите, нешто во што вложуваат земјите од целиот свет за Министерството за здравство не е важно. Претходно, ако навремено имаше доволно термини за превентивни прегледи за превенција на малигните болести, сега само за мамографија се чека по 2, 3 па и 4 месеци, што е недозволиво. Се кратат 600.000 евра за изградба на клиничката болница во Штип, која веќе до сега требаше да биде и готова, а повеќе од очигледно е дека нов клинички центар во Скопје ќе нема. Нема предвидено пари за нови апарати, а исто така нема предвидено средства и за одржување на постоечките апарати, а здравствениот систем сега во Република Македонија функционира по инерција само заради професионалноста и одговорноста на докторите, на сестрите и на сите здравствени работници воопшто. Граѓаните мака мачат да дојдат до клиниката каде се упатени поради сообраќајниот хаос кој што владее таму, зашто имаше ветување дека ќе биде решено, но гледаме дека од тоа нема ништо. Ова влада најавуваше спречување на кризите со недостаток на лекови, а граѓаните секојдневно се сведоци на недостаток на истите на рецепт после 5 или 10 од месец. Во аптеките често недостасува инсулин, лекови за хронична терапија, а редовно има недостаток на лекови за ретки болести, од кои на оваа група на пациенти со ретки болести им зависи животот. Затоа, меѓу граѓаните кружи тезата дека после 10-15 од месецот е најдобро да не се разболуваш, оти
во тој период веќе нема лекови на рецепти во аптеките, како да разболувањето може да се планира. Ни трага, ни глас нема од формирањето на фондот за лекување во странство. Секојдневно сме сведоци како мали деца чекаат помош од хуманитарните донации или пак милост од фондот за здравствено осигурување. Поради катастрофалната работа на ова влада во здравството, секојдневно се губа човечки животи. Уште колку деца треба да починат за да министерот за здравство понесе одговорност, а заед да признае дека здравството пропаѓа дотолку дојде на работата. На крај ќе кажам дека тезата што ја кажуваат некои мои колеги дека ова влада е влада само за едно прашање, со овој ребаланс на буџетот се потврдува. Оваа влада нема капацитет за водење на економски политики во државата и подобрување на животот на граѓаните во Република Македонија. Ви благодарам.